Вак, значи да не долго влекувам видеово и да не е вакво. Ќе морам ова на почетокот да го кажам, пошто немам време и не сакам да направам обична глупа најава од нигде никаде да испадне као what the fuck, што вадам. Ако знаете, во моментот ми е наместено да снимам како ќе снимам, за се утре да не користам. Пошто сам контролер за ова, пошто играм као конзола. Сам зборам на емулатор, пошто нема играта, треба да инсталираш многу позајбано негово и многу полесно ми беше и плюс на контролер. Ако не работи кракот, како Crash Bandicoot со контролер, фак. Имам многу важна најава на почеток да ви кажам за да знаете, тоа што во брочет ми фати корона и сега не можам да се дружам со него и да идам влогу и да правам и да шетам, пошто некам сам. И Николај не знам веќе ако можам да се дружам со него. Не, нема. Нема везе, тоа не сакам само новина, него да велам новина дека имаме околу 5 или така 4, вајде, 5 до 4 сериали да правиме. Значи, овој сериал, Кисни Хторка, го завршиме до крај. Значи, онова е игра што ќе се фокусираме сега. Не можам сите да ги правам. Не можам сите да ги правам наеднаш и затоа прекинав со Спайдермен изгледа, ќе прекинам со Спайдермен. Шест може би што се со Спайдермен сериалот и сакам да ги правам сите сериал. Но може би тоа ќе биде за едно, може би пола година или така ќе помине, како пола сериали да ги направам, пример Kids Next Door и тие другите игри понатака. Сега некам да ги исполнам, ама ќе исполнам само две или една. Понатака сакам да буквално да правам како на сите игри сериал да ги завршам до крај, освен ако не се толку долги. Пошто се видов на Kids Next Door дека ќе се вратиме со fucking number one. Не си спомнав. Само знаев, само видов како ќе се само на еден левел како нели кога почна левелот кога се врти карактерчето и наш не знам што да правам, не знам што се деша, сам таму ќе видам ќе ми текне како почна ова тоа се. Тоа знаеме дека ќе се вратиме со number one сега вајда на оваа епизода. Така да, ајде веднаш да започне ова видео. Let's go Kids Next Door. Океј, еве сме назад нормално, одма се појавме. Значи, сега ќе снимаме од таму кога што почнеме со number 3. Вајда. И нема вајда ова епизода да бидеме со number 1, затоа што number 3 ќе треба да решиме епизодава. Али нема да бушам цела вајда, ќе ја исечам на неколку, пошто не сакам толку да биде долго. Зависи се тоа. Али ако не сакате толку долго да гледате, ако направам долга, не ја гледате слободно. Така да, ја, сега ќе играме ова. И после, ќе се враќаме натака со number 1 и тоа. Ајде веднаш да започнеме, значи, еве сме. Како што може да видите, имам рамка околу мене. Рамката сам си ја направив. Знам дека мот се шит, ама као резултијата од околу лоша е поради тоа што така успев некој мот да си направам сам, за да што немам кој да ми прави рамки. Не сакам Николај се кој да ми прави за секоја игра, али од сега натака било која што игра што треба да ја играм, ќе правам таа игра како позадината на играта или нешто и со логото нејзино, фејскам и сека така ќе ми бидат фејскамите, така да ја немам биде посебен некој фејскам што немам лого. Додиме 3, 2, 1 и... Океј. Okay, number 3, listen close. Your mission is to collect enough hamsters to power up the doors so you can get to the power core. Then, if you can get enough hamsters to the power core treadmills, we should be able to power up the treehouse. Kids next door. Okay. Значи, колку што можеме... Oh my god, number 3, гли какви сме? Вија number 3 како направиле. Еле, уво си иде на дрво, као доволно дебело е, као вау. Ама дека треба, не, стој, не од почеток, полека сега. Кој ми се кези бе да му јавам све? Ама ако се читнам ќе умрам, чекай. А јам дабл джамп, не чекай. Сега треба ќе вратичка да идам тука. Уј, ова може да лета бе. Сварно? Чекай ме тука. Са, ау, па затоа сум нагоре, можам да летам. Да глајдам, не да летам, да глајдам, вајде. О ма гад, види, глајдам, чек. Ау, ау, чекай. Океј. Бра, окей, дај кажи ми, молим те, дека... А, е не хемстер, те молам, немој да паѓаш. Уф. Окей, вратички, чекай, аха, е не хемстер, доле, е не намо хемстер. Чекай да не пропуштам нека не за друго, па... 15 да вас оберам, чекай. What? Како ќе се качам таму? А чекай, ако утнеш некоја, како би се качал назад, као, вау. What? Молим да си ми се сейфли. И сега тебе треба да се собрам. Оди ламо ти.
Како мислите да го соберам те? Чекай да ми сега се дисплендираме. Аха, таму имаме хемстер, окей. Изи. Идеме хемстер, че дивамо, одивамо ти. Чекай, таму треба да идеме? Оп, оп. Како рипова. Чекай, манкисов треба ги собирам. Не знам ни зашто ги треба ги собирам, я манкис. Рейнбоу, оваа го има тоа, рейнбоу манкис. Потосно рейнбоу манкис, да? Не, рейнбоу вопшто. Оке, имаме... Че са, тој да имаме. Вака, опа. Еее, ќе попуштавме некоја, гледаш. Оп, оп, на тоа дрво имаме две. Послам тоа имаме доле, надоле. Окей. Овде не имаме, на таму да идеме са. Глайда, мадафака. Собравме тоа. Сега го глайднеме, а, таму трябва да идеме. И колко е лесно, човек. Се извинам кога кютам, така се концентрирам. Знаеш кога досадно е однака да би гледал кога... Ай чао, и однак ќе го изключи видеото, па шо кютам. Знам дека сега да ви биде интересно кога додека зборам, дека се заебавам. Ама сега во моментов нема за заебавање, затоа. Кога се тепаме, ова може да тепа, мислам дека не може ова да тепа. Чекай. Па, мислам дека сме... Аш! Ке пропуштевме за милисекунда. Ке се фрлев одма. Гли кај е ова сега. Тука ќе треба да гледнам прво, чекай стои. Окей. Кук е изи, брат, стварно. Окей, мисля гледаш као, мисля дека ќе толку ќе ни биде, али много е као мазно одење, тоа као да кажем, као да го објаснам са мазно одење, не знам. О, what? Не земахме тука едно, бе? Идеме тука право са, да сгледнеме. А, горе не се спутиме. Веда доле, најдоле као. Кој ще ги пропушти? Ай, ќе се качам тука или не? Легенда сум, ей! А таму има три, така да готови сме. Па не знае дека вишок имало, као... Мисля дека сите се тука, као, знаеш. А, уште треба, уште пет. Така да сега Elevator ќе ни покажа каде има. Оп, таму доле, оке. Вака одиш, ќе паѓаш сега, да. Фол демидж, човек, вау! Летај ма. Не ле види, ма колко е спора ова. Дојте бе ма. Окей, имаме... Еве, ајде, уше. Две, три... Абе, ај! Четири, ше едно, ајде. Дога ма. Пет, ајде. Десет. А, како ги изјам, така си отварам работи, окей. Окей, десет имаме сега, сега да вземе десет, тоа да идеме. Ok, imamo tukaj jedno ovako glupo. Ne znam zašto se ti je. Traki se obrije meni. A, vidi. Ovdje se 10, da 10 se garant. Pega. Dojte vam be. Vidi ima tkada bega be brad. Glupci da ti se plupnam, ajde stado. A tukaj nema kada bega. Uše 5, uše 5, ajde. Uše 3. What the fuck? Брат, еве зашо ја мразам. Сега тука не знам, чеј, колко треба да се обрам, стои, дојте, дојте. Много мразам кога нешто ми бега, брат, много мразам. Види, види, сега ми кружат. Колко треба 10 пак. Идио! БАМ! Ака, муле, ау, че е сте? На така? Нормално, кај назад ли? Ей, са уште 10 трябваше како беше да видам. Дајте ми ги сите 10, аја, аја! Уу, уште една, дај ми уште една, тука ке лепна, аја. Зема. Ей, вратата, се отвори. Се извинам, мака, у кадера кој сум. Таман.
Нема везе, назад почнеме се враќаме. Батеријата до сега беше 100, така да не знам зашо току лета. Ќе морам да си земам да управам пак. Втората батерија ми се зајаба. Ева како ќе собираме сега да видиме што се дешава. О май гад, добивме пиштол. Ајде, дојте. Тоа е тоа, ајде бе. Значи ти сега разбрав. Кога ги собираш, ти у ствари добиваш... Шо се плашиш кога шо... Значи, кога ги собираш, ти у ствари добиваш некоја ствар. Кис next door ствар. О май гад. Дај да ги соберам ака. 20 да ги соберам. Ајде. Дојте ваму. Колко е по-изи сега, леле брат. Ајде, 10. Елате ваму. Дали да бърм по-бързи така. Е, каде идеш ти? И шо има тука дупка, бъде? Колко е тивко, види. Опа, затоа да ги слушам овие хемстерс. Че е шо, ако се качам овдека. Чекам. Ајде, дојте. 20, трябва ги собираме да ги нисот в никога. Ой, ке паднахме за маца. Дојте ваму. То, ајде. Бам, бам. Уу! Мисля каза... А можем ако се спуштам, оке. И, това беше яко. Са? Ще извинам вака за светлото. Или вака ке биде. Ако пак сум светл са нова, вака за да бидам. Вака ке намалам малце. Сигурно се гледам, не се лаквам. Ајде, дојте ваме. 10 да ги собрам, изи тоа. Оди ваму ти. И ти, дојде ваму, ама не ми таш ти. Дојде, тоа беше отворено на кето. Брат, вах толку што збори, а не сваќам што треба да се направи овдека. А, овде, овде ка беш? Не, па не е отворено, а what the fuck шо прам? Еј, види ка видиш. Come on already! I don't want to spend all day watching number 3 play some stupid hamster game. I just want the power back on so I can play some real games. Some video games. This is a real game, Wally. These are real hamsters. And you really hurt. Еве дошле да мразам. Зошле да мразам ова. It's a real game. Као ти добе? Окей. То е то. Ау па, изи беше ова номер 3. Ако сега го решиме, значи ке идеме с още една епизода или толкова више? Вадак ви е ова кратка доволно за да гледате вие. Трябва да ги собираме се още? Още ни треба. Уоу! Айде бе, хемстер пауър! Защо правам уоу, не знам. Round up those last few hamsters and we'll be back in business. Okay! Hear that, little hamsters? Let's do this! Ovdje nema tepanja, primetite, pošto number 3 ne se tepa. Poslije number 3 ideme su number 1, da znajete. Oh my god, number... Čekaj, koliko treba se obiramo sada?
25 i da ti imam izvode od pome 25 kada. Mislim 30 treba ih izvode. Čekaj, to je duva, čekaj da me dugne. Okej. Okay. Čekaj, zašto se kačemo gore, ne znam. A je vegi hamster sad. Okej, okay, gledaj, 25 sam mnogo be. Ovdje nema ni 25, vatre, kaj se? A je ve, tu kaj ima stvrdi. Bam. Okej, okay, 9. Ovdje imamo 9. 11, 12, 13, let's go. Aha, znači nagore ide to bije. Okej. Okay. Alright. Odete vam... Abe! Meduča, čekaj. What the fuck? Evo ga. 80. I sad pak tukaj? Fazif. Hej, koji su dobar. Kako letat nagore je super. 27, još je 5. Ovo je još 4. Ok, 2. Još je 2. Ajde, još je 2. Kada? Kada? Jesi. Još jedna. Let's go, ajde, može bi ovo najkratko što može. Ide ti ono, zamišljati ovo, bam. That's it, number 3. You've collected the last of the hamsters. Now, put them back in the power core and report back to the mission prep room. Okay, little hamsters, party's over now! Bro, tada mislim nekako završimo tukaj videota, znam neka beše ovo, ovo beše bled 22 minuti, mislim neka dovoljno beše ovo da zavako. Baš volku videova treba da bidat posirjaljive, zato što bi je, i znam neka teško kako završimo ovo. I do kad završim igreva, kad pominam mnogo vreme, a tije drugite sirjali što treba gi pravam, kje treba gi pravam nekoj ljupat. Ova tukaj što kje papne je video što je Pokemon Unite, zaboravite na to, mislim neka mnogo ljudje zaboravaju ako ga gledali, poče ljudje mislim kako gleda to, poče lajkovi imaše. За Pokemon Unite прекина бетата, толку отиде бетата и не вакво coming soon вика бетата, ама добро вајда бетата ќе има, ќе има и бета и нормална. И сега нормалната вајда во јуни ќе релиснат, но не бетата, туку реалната, јако бетата. И затоа Pokemon Unite исто понатака ќе играме, така да ќе станам про плеер у Pokemon Unite, ви викам. Значи, ја сакам многу играти, ја многу ми се свига, така да ќе имам тактики, ќе учам тактики и таа исто ќе снимаме понатака, така да овие сериали да ги завршиме. Ова ќе завршиме ова тука. Значи ова мора да почнеме по само ова, па после понатака ќе играме една многу рейџерска игра за мене. Ќе пробаме. Ако се допадна видео, знаете што треба да направите. Да не заборавите да се subscribeте и џвончето до subscribe да го кликнете обавезно за да ви стигне видео motherfucker. Добро, што се смееш, човек? Зошто се смееш? И поздрав, пичко мајко. We'll be right back.